Почитувани ги следите вестите на канал 8. Добро дојдовте. По повод освоеното прво место на противпожарното надпреварување во Србија, членовите на доброволното противпожарно друштво во кругот на територијалната противпожарна единица беа свечено пречекани. Членовите на доброволното противпожарно друштво од Кочани остварија одличен успех на меѓународното надпреварување, што во саботата се одржа во Република Србија. На противпожарниот надпревар ВИП 2024 во Петроварадин, Кочанското доброволно друштво го представуваа две екипи, од кои едната го освои првото, а другата шестото место. По тој повод во кругот на територијалната противпожарна единица во Кочани беше организиран и свечен пречек. На надпреварот настапија 21 екипа од Србија, Македонија, Босна и Херцеговина, Словенија и Хрватска. Значи, тоа беше една изузетно силна конкуренција, во која ние настапивме со две екипи и нашата втора екипа освои прво место, додека првата екипа освои шесто место, што исто така е еден голем успех. Сите надпревари, односно сите пет полигона од различни карактери, различна тежина, беа на Петроварадинската тврдина. И морам да истакнам дека времето беше пеколно топло, а со нашата опрема и сите овие захтевни вежби стварно беше напорно, како физички, така и психички, но тимот покажа една сила која беше потребна за да еве овој пехар покрај сите друштва кои учествува, а претежно беа многу по-стари друштва, по-зрели, по-искусни од нас. Ние докажавме дека еве и по три години постоење со една желба, ентузијазам кој се уште владее во друштвото, помеѓу сите членови, можеме да донесеме добри резултати. Ние од тука знаат и другите членови, што не беа, имавме еден состанок и кажавме дека одеме за Србија, ако не по прво место, ама без пехар, да не се враќаме тука. Знаат сите дека пред да идеме за Србија на надпреваро имавме нон-стоп вежби, правивме некои стратегии со тоа што Златко не го спомна, значи вежбите у Србија никој не ги знаеше, значи вежбите у Србија ги дознаавме кои имаме на полигоно. Идеме на полигоно и там ни ја кажат вежбата и ја правиме. Значи не сме вежбали од тука ништо што таму не очекуваше. Така да, имавме тешкоти, конкуренцијата беше многу јака, со друштва што постојат, да не речем, 150-200 години, 100 години има некои сега што ќе слават родендини. Има и млади друштва како нас, ама ние бевме едно од најмладите друштва што беме на надпреваро, така да одржаме една лекција на сите други. Надпреварите имаат за цел размена на искуства и идеи помеѓу доброволните пожарникарски друштва, да се види подготвеноста за делување во делокругот на својата работа и подигање на тимскиот дух, што е водилка на пожарникарите волонтери. Матурантите од двете средни училишта од Кочани во саботата го полагаа вториот испит од државната матура. Матурантите од двете средни училишта во Кочани го полагаа вториот екстерен испит, што е задолжителен во рамки на државната матура. Учениците имаа можност да избираат меѓу еден странски јазик и математика. Поголем дел од матурантите избрале да го решаваат тестот по англиски јазик. Полагањето почна навремено, односно во 10 часот, а како и на првиот испит, средношколците 4-годишниот материјал го полагаа во холовите и спортските сали. При тоа на учениците им беа одземени и мобилните телефони, за да се спречи масовното препишување и споделување на одговорите. Купно полагаат 127 ученици, од кои 121 ученик полага англиски јазик, 6 ученици полагаат математика. Правилата остануваат исти како и од претходната сабота, кога нели матурантите го полагаа и првиот екстерен испит. Кога доаѓаат на училиштето, пред влезната врата ги оставаат телефоните во посебно изработени кутии и останатите делови, дали носат чанти или палтиња, и влегуваат во просториите кои што се означени за полагање според протоколите кои што се стигнати од ДИЦ.
Во наредниот период следуваат полагањето на интерните испити, во зависност од тоа кои предмети учениците ги избрале. Првиот интерен предмет ќе се полага на 18.6. Преелиминарните резултати од државната матура ќе бидат објавени на 8 јули, односно 30 дена од полагањето на последниот испит, пошто ќе следи можноста за поднесување на приговори. Државната матура кај нас се спроведува 2008 година како законска обврска и услов за упис во високообразовна установа. Со пригодна свеченост, фолклорниот ансамбл Осоговски извор од Оризари ги отвори новите простории. Тие се лоцирани до Домот на културата во Оризари. Фолклорниот ансамбл Осоговски извор од Оризари со пригодна свеченост ги промовираше просториите, што во текот на минатите месеци ги опремувале. Фолклористите таму ќе ги извршуваат своите состаноци, а се наоѓаат и дел од признанијата и наградите, што ги имаат освоено во земјава и странство. Најправен свештеникот од Оризари ги освети просториите, при што им посака благословена работа и долги години да ја негуваат традицијата од Осоговијата. Председателот на фолклорниот ансамбл Осоговски извор, Никола Стојов, истакна дека изминатиот период со помош на многобројниот народ ги опремиле просториите, што се лоцирани до Домот на културата во Оризари. Овдека ние се собравме голем број на народ и најправен сакаме да кажеме дека овде сме собрани за една многу убава работа, отварање на просториите на фолклорниот ансамбл Осоговски извор, клуб, канцеларија, како да го кажеме, не е битно. Фолклорниот ансамбл постои уште од 72 година, со првите почетоци од браќа Стојанови, благодарение на нив, е формирано ово и сега продолжуваме со фолклорови традицијата. Благодарение на најправи на луѓето, да се заблагодарам на сите оние луѓе кои што ни помогнаа и не поддржаа во овај проект, да ги отвориме просториите, свечено отварање, и едноставно толку сум многу задоволен за тоа што не верував дека за толку кратко време ќе се заврши толку многу голема работа. Гости на свеченото отворање имаше и од други градови од државата. Имаме со гости со кои што соработуваме уште малку пододамна, луѓе кои што се од Институт за фолклор. Моментално денеска ми дојдоа гостите од Прилеп, од Институт за фолклор од Скопје. Тоа е многу голема чест и за нас, заради тоа што сигурно има нешто, па луѓето не поштуват и довагат. Имаме гости од други места од Македонија, по-големи општини, градови, кои што се Битола, Прелеп, Кавадарци, Охрид. Имаме доста гости. Фолклористите од Оризари по повод отворањето на новите простории реализира и пригодна забава за посетителите, како и дегустација на традиционални јадења од Осоговскиот крај. Фолклорниот ансамбл Осоговски извор минатата година беше реактивиран. Специфично за председателот Стојов е тоа што децата уште од најмала возраст се нивни членови. Следуваат информациите од спортот. Фудбалскиот клуб Светло Зрновци е шампион на Обштинската фудбалска лига Кочани. Од следната сезона фудбалерите ќе се надпреваруваат во третата лига. Фудбалскиот клуб Светлост од Зрновци е победник на Обштинската фудбалска лига Кочани, односно се наоѓа на првото место на табелата за сезоната 2023-2024 година. Во финалниот дел фудбалерите од Светлост силите ги одмерија со екипата Младост Тошев од Оризари, при што надпреварот заврши со резултатот 6:1. Председателот на Обштинската фудбалска лига, Александар Андов, им го додели трофејот и им посака успех во третата фудбалска лига. Чест и задоволство е да се даде пехарот на екипата која што го освои првото место во надпреварувачката 23-24 во Обштинската лига, која што е организирана и под покритството на ОФС Кочани. После долго време се организираше на општинска лига и на општинско надпреварување кој ги опфаќа околните општини и села во гравитација на ОФС Кочани. Сакам да му честитам на градоначалникот и на екипата ФК Светлост од Зрновци за успехот кој што го направија.
бидејќи навистина е тешко да се организира вакво надпреварување, но тие смогна сили и финанси и не само тоа, покажа ред и дисциплина, како треба да се игри, како треба да се учествува во една лига. Они денеска со ова надпреварување се стекнуваат и се учествува во третата фудбалска лига Исток, која што се учинува од 5 региони. Се надевам дека ќе бидат хит на првенството на наредната година таму и дека со помош како што најави градоначалникот од општина Зрновци и тие како клуб поорганизирано ќе се надпреваруваат и достоинствено ќе претставуваат општина Зрновци, а така ќе го претставуваат и нашиот сојуз од ОФ Сакочани. Славчо Гиздовски од фудбалскиот клуб Светло Зрновци одиграните надпревари ги оцени како успешни со оглед на тоа што имаат само еден пораз. Сакам да упатам една благодарност најпрво до општина Зрновци и до градоначалникот на општина Зрновци за трудот што цело време со нас, со играчите, со екипата, за желбата да успееме да конечно Зрновци повторно да се врати во трета лига, кај што е местото. Исто сакам да една благодарност до нашиот спонзор да упатам и благодарност исто до играчите кои цело време неуморно трче работеа за клубот и да покажеме и ги покажавме одлични резултати со само еден пораз, сите други победи, што се надевам у трета лига малку со малку мало појачување дека ќе можеме доцинствено да представуваме клубот Светос. ФК Светос Зрновци, значи како нов клуб и како млади дечки, значи просекна екипата ни 19-20 години, се случува на 2-3 поискусни играчи, за почеток до одлично се снајде. Фудбалерите од Светос Зрновци надпреварите во третата фудбалска лига за сезоната 2024-2025 ќе ги почнат во септември. Успешен настап има младите членови на клубот за гимнастички спортови од Кочани во рамки на Државното првенство на Македонија, што се одржа во Битола. Освоени се 6 први, 5 втори и 1 трето место во поединечна конкуренција. Младите членови на клубот за гимнастички спортови од Кочани постигнаа успех на надпреварите на домашна сцена. На Државното првенство во А и Б програмата во машка и женска конкуренција, нашите представници се вратија со 6 први, 5 втори и 1 трето место во поединечна конкуренција. Домакин на првенството беше клубот за гимнастички спортови Партизан од Битола, а надпреварите поминаа во одлична атмосфера, при што се постигнати солидни резултати. Меѓу нив се истакнаа и членовите на клубот за гимнастички спортови од Кочани, кои учествуваа со 17 надпреварувачи, а 12 од нив се закитија со едно од првите три признанија. Освојувачи на првото место во А програмата во машка конкуренција се Мартин Андонов, Лука Естатиевски и Матеј Постолов кај постарите пионери. Второто место му припадна на Максим Петров. Во Б програмата пак првото место и златниот медал кај нашите гимнастичари го освои Дамјан Георгиев, а второпласиран беше Филип Иванов. Во женска конкуренција во Б програмата гимнастичарките од Кочани освоија вкупно 6 медали. Првопласирани во своите категории се Иларија Цветкова и Ана Ајтовска. На второто место се најдоа Дарија Стојков, Бисера Лазарова и Матеја Григорова, додека Мелани Постолова заврши на третото место. Победник на турнирот во мал фудбал, капетан Синиша Стоилов во Зрновци е екипата на Малеш Рефреш Кафе. Во општина Зрновци со одигрување на финалниот надпревар помеѓу Малеш Рефреш Кафе и Фамилија заврши турнирот во мал фудбал, капетан Синиша Стоилов, што веќе трета година се одржува на мултинаменското спортско игралиште Васе Ангелов. Првото место го освои екипата Малеш Рефреш Кафе, второ пласирана беше Фамилија, а третото место и припадна на Црни Цирак. На спортскиот настан беа прогласени најдобриот стрелец Јован Дојчинов, најдобриот голман Јовица Ефтимов и најдобриот играч Тони Мичковски. По повод патронот на основно училиште во општина Зрновци, капетан Синиша Стоилов, на кој што турнир учествуваа вкупно 12 екипи, од екипите беа од 4 општини, општина Кочани, општина Чишиново Облешево, општина Виница и општина Зрновци. Сите фудбалски екипи покажаа ферплеј, спортски дух, помина во најдобар ред. Финалето екипите Малеш од Берово и Фамилија од Облешево влегоа во финале за прво и второ место. Им честитам на победниците.
Opština Зрновци одвои скромни средства за прва награда 20.000 денари, втора награда 15.000 денари, трета награда 10.000 денари, благодарница за сите учесници, диплома за најдобар стрелец, најдобар голман и најдобар играч на турнир. Коцев нагласи дека меморијалниот турнир капитан Синиша Стоилов ќе прерасне во традиција. Организатор на спортскиот настан беа локалната самоуправа и локалниот младински совет на Зрновци. И уште една информација од спортот. Општина Кочани годинава ќе го организира традиционалниот Петровденски турнир во мал фудбал. Приемувањето на екипите е до 17 јуни. Во рамки на одбележувањето на празникот на градот Петровден, Општина Кочани годинава ќе го организира Петровденскиот турнир во мал фудбал. Веќе е упатен јавен повик за фудбалските екипи кои можат да се пријавуваат најдоцна до 17 јуни. Екипите треба да уплатат котизација во износ од 2000 денари на жиро сметката на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани. При тоа треба да достават и име на екипата како и список од 10 играчи со наполнети 16 години. Пријавите за учество можат да се земат од едношалтерската канцеларија на Општина Кочани или пак да се преземат од веб-страницата на Општината. Ждребувањето и почетокот на надпреварите ќе биде во договор со екипите кои ќе се пријават. Првата награда за неуспешната на турнирот ќе биде во износ од 60.000 денари, втората од 30.000, додека третопласираната екипа ќе освои 15.000 денари. Почитувани, тоа беа настаните што го одбележа денешниот ден. Ви благодариме што бевте со нас. Следете ни на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.